Нема крај на криминалите кои се правеле во РЕК Битола. Екс-директорот Пеца Матавски со соработниците во комбинатот и со помош од вработени во Бирото за јавни набавки успеале да наместат тендер со кој Руд Коп Доел Битола се офајдил за речиси 3 милиони евра. Финансиската полиција ги товари за несовесно работење и злоупотреба на службената положба и властување за тендерот од 2022 година за ископ во Брод Гнеотино. Според финансиските инспектори, Матевски, иако знаел дека Гранит АД Скопје има најповолна понуда, избрал да соработува со Рудкоп и склучил договор во износ од 13,8 милиони евра. Прво пријавениот ПМ противправно за најповолна понуда ја избрал поскапата понуда на Руд Коп Доел Битола и на ден 3.10.2022 склучил договор и рамковна спогодба за ископ на инвестициска откривка во рудник Брод Гнеотино и анекс 1 кон основниот договор од 21.9.2023 на износ од 849 милиони и 600 илјади денари. Со Матевски соработувале двајца членови на стручната комисија која отфрлиле понудата на Гранит, а се да тече како подмачкано се потрудиле и председателот и двајца членови на комисијата за јавна набавка кои ја ограничиле конкуренцијата. Пријавените ја ограничиле конкуренцијата и овозможиле прво пријавениот ПМ во својство на директор на РЕК Битола да донесе одлука за избор спротивно на член 112 став 1 од ЗЈН и да склучи договор за јавна набавка, рамковна спогодба за ископ на инвестициска откривка рудник Брод Гнеотино со поскапиот понудувач Руд Коп Доел Битола. Противправно ја оцениле како неприфатлива понудата на Гранит АД Скопје, иако понудувачот бил најевтин и доставил прифатлива понуда. За да успее местењето на тендерот, биле вклучени и тројца вработени во Бирото за јавни набавки, кои последни дале светло на бавката да ја добие поскапиот понудувач. Тие не наложиле РЕК Битола да направи повторна евалуација на понудите, туку дозволиле да се потпише договор со Руд Коп и буџетот го оштетиле за 3 милиони евра. Матевски е во шутка за случајот Адитив, во кој исто така се товари за местење тендери и изигрување на постапката за набавка на адитив за јаглен за потребите на комбинатот. Таа истрага од пред 2 недели. Обвинителството ја прошири на првичните 23, додаде уште 8 осомничени.